Емоционално мајсторство. Што не учи таротот? Животот може да ни фрла бури, но вистинската моќ лежи во тоа како ние ќе реагираме. Емоционалното мајсторство значи способноста да чувствуваме длабоко без да ја изгубиме контролата. Да го прашаме таротот: како можете да ги совладате вашите емоции денес? Првата карта, умереноста. Рамнотежа, трпение, спојување на спротивностите во хармонија. Втората карта, месечината. Свесност, соочување со скриените стравови и илузии. Последната карта, кралот на пехарите. Смирен авторитет. Сочувствително раководење со својот внатрешен свет. Таротот вели: мајсторството започнува со свесност. Потиснувањето само го поттикнува хаосот. Со која емоција можете да се соочите и да ја трансформирате денес? Коментирајте подолу и следете ме за повеќе мудрости од таротот.